Точни се информациите за личните примања на обвинителите во ова јавно обвинителство. Меѓутоа, сакаме да потенцираме дека сите плати, додатоци на плата, се пресметуваат согласно законските одредби и не ги надминуваат границите кои што законот ги предвидува. Заради специфичноста на работата, сакаме да ја информираме јавноста, имајќи ја пред се предвид и обемноста на работата со која што се соочуваме, вработените во ова јавно обвинителство, односно јавните обвинители, примаат и дополнителни надоместоци, кои што исто така се во рамки на законските прописи и секако за сето ова се поднесени уредни годишни даночни пријави. Мора да укажеме дека сите примања и сите финансиски движења на ова јавно обвинителство, односно обврски кои што ова јавно обвинителство ги има преземено, се во рамки на одобрениот финансиски план од страна на Собранието, не ги надминуваат овие рамки. И детални податоци ќе имате со објавувањето на шестмесечниот, вториот шестмесечен извештај за нашата работа, кој што ќе биде објавен во септември, каде што ќе може да видите точно на кои ставки се потрошени финансиите на ова јавно обвинителство. Тука би се надоврзала и со објектот, значи во финансискиот план ќе бидат содржани и трошоците кои што беа поврзани и со самиот објект. Тука сме се уште, затоа што се уште траат постапките за јавни набавки, конечно привршуваат, се надеваме дека од септември веќе ќе работиме во новиот објект и од таму ќе ги преземаме сите идни активности. Би сакале исто така да ви одговориме и на прашањето околу ангажирањето на вештото лице. Значи, ова јавно обвинителство донесе наредба за спроведување на вештачење. Во наредбата избра високообразовна институција која што согласно Законот за кривична постапка може да врши вештачење. Тоа е Архитектонскиот факултет. Оваа институција беше избрана по принципот дека е најстара институција од оваа област, која што има најмногу искуство при вршење на ваков тип на вештачење и ужива висок кредибилитет во судството. Ние не определивме поименично кое лице ќе биде побарано за вешто лице, туку беше оставено на самиот Архитектонски факултет од рамки на вештите лица кои што во факултетот постојат, да го избере вештото лице кое е соодветно да изврши таков тип на вештачење какво што беше побарано. Од кога стигна вештачењето кај нас, ние утврдивме дека се работи за лице кое што не постојат основи согласно Законот за кривична постапка да биде иземено. Доколку пак од страна на одбраната или други, да, од страна на одбраната во конкретниот случај, постојат сомненија дека вештото лице не постапило согласно законските одредби, имаат законска можност да ангажираат технички советници, секако сето тоа може да се направи во фаза на истрагата, да се видат нивните согледувања. Ние сме отворени за соработка во тој дел, меѓутоа законски основи за иземање на вештакот во овој момент нема и ние сме обврзани да постапуваме исклучиво согласно законот. Други прашања? Продолжение на ова, за тоа на кратко ќе си земам право. Во духот на владеење на правото и правдата, кој, пошто го повикавте претседателот да ги почитува овие принципи, вие не сметате дека исто така треба и покрај тоа што нема законски конкретен основ за иземање да укажете на Архитектонскиот факултет дека Мирослав Грчев во јавноста ќе ви го наруши угледот со вештачењето, Знаете како? Што знаеме за кого се работи, за политички соперник на обвинетите. Знаете како? И да изработи најсовршено вештачење, како во јавноста ќе го покриете тоа? Знаете како? Ние се грижиме да постапуваме согласно законот и согласно законските прописи. Во ниту еден момент не е прекршена никаква законска одредба од наша страна. Како што кажав, постои можност доколку се сомнева одбраната, значи доколку се сомнева одбраната во вештачењето, може да ангажира технички советници и доколку се покажат различни резултати, тогаш стои наша законска обврска да извршиме усогласување на тие вешти мислења. Перцепцијата на јавноста е тоа, мора да се знае дека ние постапуваме согласно законот, постапуваме професионално, како до сега, така и во иднина, и сметаме дека како што постапуваме ние, така треба да постапува и секое вешто лице, така што одговорноста за професионално и совесно постапување си ја носи секој поодделно. Повелете. Обвинителке, малку сега, нели, ќе шараме од темите. Актуелна исто така беше една тема периодов за, како што тврдите, ваш сведок кој што сам ви пристапил, Така е. Меѓутоа побно заврши неговиот живот. Во соопштенијата кои ги реферувавте во јавноста и во консултации, нели, со вас, зборувавте дека лицето Коста Крпач имал закани и притисоци, за кои што вие имате и докази. Каде Специјалното јавно обвинителство ги пријави тие закани и дали побаравте негова заштита? Вака, лицето Коста Крпач, како што кажав, доброволно се јави за да биде сведок во една постапка предистражна, која што сѐ уште не е објавена во ова јавно обвинителство. Малку сме ограничени заради тајноста на предистражната постапка со сите информации кои што и по однос на овој случај може да ги дадеме. Не се работи само за наша предистражна постапка, туку се работи за предистражна постапка на Основното јавно обвинителство Скопје и не би сакале да ја нарушиме тајноста и на нивната предистражна постапка. Она што можеме како јавен податок да го дадеме е дека ние имаме изјава од лицето Коста Крпач, со која што тој нас ни укажува дека постоеле такви закани. За тоа е известено Јавното обвинителство Скопје. Доказите кои што ги поседуваме се тука кај нас, меѓутоа упатени се, да, доставени се до Основното јавно обвинителство Скопје сите релевантни информации кои што можат да им послужат во таа постапка и се разбира, како што кажав, се работи за сензитивни информации и за предистражни постапки кои што се во тек и не можеме во оваа насока во овој момент на јавноста да ја обезбедиме дополнителни податоци. Се разбира, кога ќе заврши предистражната постапка пред Основното јавно обвинителство Скопје и кога ќе постојат услови за објавување на исходите од нашата предистражна постапка, без оглед дали таа ќе доведе до истрага или ќе доведе едноставно до отфрлање на наводите кои што ги имаме во тој предмет, секако јавноста ќе биде известена за сите околности околу тој случај. Во овој момент тоа е сѐ што можеме да го кажеме за тој сведок. Неговото пристапување кон нас не е пријавено во Министерството за внатрешни работи, затоа што кога имате лице кое што бара статус на заштитен сведок, ваша должност е да го сочувате неговиот идентитет, а не во Министерството за внатрешни работи да пријавите дека токму тоа лице бара таков статус од вас и се соочува со соодветни закани. Повелете. Молам? Постапката не знаеме до каде, ние она што официјално го направивме е што доставивме до собранието, нели, предлог, текст кој што би одел во насока на задоволување на потребите на ова јавно обвинителство во доменот на заштита на сведоците и за подетални прашања ќе мора да се обратите во собранието. Немаме информации до каде е таа постапка. Поништувањето на делумната аболиција, не кажавте конкретно како тоа ќе влијае на вашата работа, нели, бидејќи кажавте имате многу предистражни постапки, но и лица кои што биле во некои од вашите веќе објавени акции. Како сега тоа ќе се одрази, дали Значи, делумната, како што кажав, сѐ уште тече рокот на претседателот и веруваме дека претседателот ќе ги отповика и другите одлуки за аболиција од една страна, од друга страна во делот на аболициите кои што веќе се поништени, постапките нормално си продолжуваат и немаме пречки за понатамошно работење. Во другиот дел ќе видиме како ќе се одвива по завршување на рокот. Како ќе продолжат постапките, бидејќи од Кривичниот суд се повикуваат на вас како странка во тие процеси, на пример, кога ќе продолжи распитот на Јашуловска, кој што беше прекинат, а градоначалникот на Битола, на кој што исто така му е повлечена аболицијата, и останатите лица кои што беа нарачатели во еден процес, а беа аболирани, па поради тоа не беа осомничени. Така. Постапките во иднина ќе продолжат во смисла што сите активности кои што ние ќе ги преземаме, ќе ги објавиме, а секако ќе бидат преземени активности кои што ќе значат продолжување на сите овие постапки од аспект на обезбедување на мерки на претпазливост спрема одредени осомничени. Ако колку што ве сватив, прашањето ви одеше во таа насока. Што се однесува до делот на постапките кој што е кај нас. Истрагите не се запрени до овој момент, иако имавме барања од одбраната на осомничените во одредени постапки, истрагите да бидат запрени, сепак морам да укажам дека согласно членот 304 од Законот за кривична постапка не е предвиден рок во рамки на кој јавниот обвинител може да донесе одлука за, односно мора да донесе одлука за запирање на истражната постапка и во оваа насока, имајќи предвид дека Законот за измени и дополнување на Законот за помилување предвидува еден рок за претседателот кој што сѐ уште не е истечен и може сѐ уште да се делува на повлекување целосно на аболициите, ќе почекаме да истече тој рок. Велете? Кој побарал, рековте од одбраната? Да. Побарале повлекување на постапката? Вака сега, имињата ги немам, дополнително ќе мора да ве известиме. Сепак знам дека е побарано запирање на постапките во истражните постапки Титан, дел од осомничените лица преку нивниот адвокатски тим, во постапките по предметите за кои што имавме отворено истраги, а тоа се Титаник, Тврдина, ТНТ, Тортура и Транспортер, и во една предистражна постапка поврзана со незаконското прислушкување. Меѓутоа, како што кажав, дополнително преку писмено ќе ви појасниме точно кои лица побарале, преку кој адвокатски тим повлекување. Осомничените лица кои што ги посочивте во овие случаи, во изјави во медиумите кажуваат дека не се чувствуваат виновни и дека вие сте политичка организација која што работи по политички диригенции. Како вие гледате на тоа? Значи, ние не ги коментираме, не е наша работа да ги коментираме изјавите на политичарите и политичките партии. Наша работа е да спроведуваме истраги во насока на откривање дали постојат кривични дела во поврзани кои што произлегуваат од содржината на незаконското следење на комуникациите. Значи, ние работиме, работевме и во иднина ќе работиме исклучиво врз основа на расположливи докази, се извинувам, и законските одредби кои што ни стојат на располагање. Целосно го почитуваме начелото на презумпција на невиност и секогаш имаме обемен доказен материјал пред да излеземе и пред да објавиме било каков предмет. Она што нас не одликува како јавно обвинителство и кое што повеќе пати сме го повториле е што имаме неселективен пристап и за нас буквално сите се еднакви пред уставот и законите без исклучоци, тоа морам повторно да укажам. Повелете. Еве, поминаа 6 месеци од вашиот 3 месеци, овој година и пол рок, кој што е според законот, практично за подигање обвиненија, тоа е една третина. Сѐ уште зборуваме за предистражни постапки и неколку истраги. Во таа смисла, кога може да се очекува прва на јавно обвинителска одлука во смисла на покренување на обвинение пред се? Тоа е првото мое прашање. Второто прашање се однесува на оние материјали кои што не беа јавно објавени, односно сето оној корпус што го предаде опозицијата. Дали во досега отворените предистражни постапки е отворено нешто од тие материјали, до каде е нивното преслушување, кога треба да заврши, дали ќе стигнете во роковите? Бидејќи еве една третина помина, имало или немало притисоци или опструкции, времето тече. Така. Рокот точно е дека изминува, меѓутоа кога може да очекуваме обвинение е прашање на кое што не можеме да дадеме прецизен одговор, од причина што се разбира тоа зависи од обемот на доказниот материјал кој што ќе биде собран и во моментот кога тој ќе биде доволен да упати на еден повисок степен на основано сомнение и можност за поведување на обвинение, секако по завршување и комплетирање на истрагите, тогаш може да се зборува, сега не би можеле да прејудицираме со никакви дати. Што се однесува до обемот на прислушкуваните материјали за кои што ме прашавте, значи, од наша страна правена е извесна статистичка анализа. Како што кажавме, имаме примено 540.646 аудио записи кај нас. Да земеме просек дека еден аудиозапис трае 90 секунди или минута и пол. Нашите анализи покажуваат дека за 220 работни дена, 11 обвинители, доколку 3 часа дневно слушаат од материјалите, ќе им треба повеќе од година и пол само да ги преслушаат материјалите. Тука секако ќе треба да се земе предвид и дека потребно е да се соберат и соодветни докази во насока на анализа на материјалите, така што можеме да кажеме дека оваа состојба, овие пресметки статистички говорат во насока на тоа дека навистина рокот е нешто кое што не притиска од повеќе аспекти. Како ќе го решавате? Ќе барате плюс обвинители, ќе барате измена на законот, можеби? Ние веруваме, не сме надлежни да бараме промена на законските прописи. Може да, еве, ги кажуваме фактите кои што стојат, за да се подигне свеста за обемот на работата со која што се соочуваме. Верувам дека ќе се направат напори да се изнајде механизам, да се надмине оваа состојба која што ја имаме, затоа што во примарен интерес на сите нас и на граѓаните во Република Македонија е целосно да бидат ревидирани сите незаконски прислушкувани разговори и да имаме целосен увид што е тоа што како криминогена содржина е содржано во тие разговори и што треба и мора да биде предмет на истраги. Така што верувам дека во тој насока на тој заеднички интерес ќе се изнајдат решенија на прашањата кои што ми ги постави. Сите материјали, бидејќи видовме дека во јавноста излегуваат на YouTube. Значи, ние имаме, така? Тука ги земате доказите. Значи, вака. Прашање ви кога дојдов, исто така СЈО има ангажирано експерти. Така е. Кои се тие експерти, ако може да ни кажете? И, нели, колкави им се примањата, бидејќи кажавте дека транспарентно. Да, да, така е. Значи, ајде, може да одговорам, па запомнете го прашањето. Значи, вака. Во однос на експертите, би потенцирале дека имаме ангажирано експерти. Законот за специјално јавно обвинителство ни дозволува да ангажираме експерти. За нивниот ангажман, кај нас изработен е пред нивниот ангажман, се разбира, правилник, врз основа на кој што ние определуваме критериуми по кои што ги ангажираме експертите и се определува секако надоместокот на експертите. Точна листа на експерти во овој момент не можам да ви дадам, писмено ќе ви ја доставиме, нема никаков проблем. Писмено ќе ви ја доставиме листата на експерти, нема никаков проблем, како што ви кажав, и сите нивни примања, секако, како што кажав, ќе бидат дел од шестмесечниот извештај, кој што транспарентно ќе биде објавен во септември и ќе биде ставен на сите на располагање. Првото прашање не можам да се сетам, се извинувам. А, вака, во однос на прашањето дали се предадени сите материјали, тоа не можете нас да ни го адресирате. Од она што ние знаеме и што опозицијата го тврдеше кога ги доставија материјалите е дека нас ни се предадени сите материјали со кои што тие располагаат во моментот кога ги донесоа тука материјалите. Тоа ни е нас како информација која што ни е пренесена. Од друга страна, ние сме сведоци дека имаше објава од страна на министерот за внатрешни работи дека во еден предмет кој што се води во Основното јавно обвинителство имало незаконски прислушкувани материјали. Тие материјали, иако се работи за државна институција која што ги знае обврските согласно Законот за специјално обвинителство и знае дека треба да ни ги достави материјалите на нас, исклучиво зборувам за незаконски прислушкуваните материјали, се уште не ни се доставени. По однос на приватните разговори кои што ги споменавте, кај нас се водат веќе предистражни постапки, ангажирани се домашни и меѓународни институции, се со цел да се дознае од каде се тие материјали објавени, кој тие материјали ги поседувал и дали се работи за автентични материјали или не, така што се преземаат сите активности со цел и ние да. Значи, ве молам, постапките предистражни се во тек за тие предмети. Така што, во моментот кога ќе биде комплетирана предистражната постапка и кога ќе имаме ние целосни наводи, тогаш ќе можеме да излеземе со точна и прецизна информација за тоа кој не само ги објавил, туку од каде доаѓаат и дали се работи за автентични материјали. Така што обврската по тие предистражни постапки, да се води предистражната постапка е наша и таа совесно и одговорно ја преземаме. Повелете. По преземање на случајот Шпион. Кажете. Сите знаеме дека еден од осомничените, да не знам дали е обвинет човекот, е новинарот Зоран Божиновски. Дали го преземавте и него како посебен случај, бидејќи за него беше издвоена постапка? Не, тој предмет го немаме преземено. Решението се однесуваше само на предметот Шпион. Со оглед дека постапката, како што кажавте, беше прекината, ние не бевме официјално известени од страна на судот и од страна на обвинителството за организиран криминал во моментот кога лицето беше екстрадирано. Што ќе се случува во иднина, во овој момент не сум во можност да ви одговорам. Дека ќе има други осомничени од тој предмет кои ќе излегуваат? Не би можела во моментов да ви одговорам на тоа прашање. Спомнавте дека Крпач дал изјава во која што тврди дека живее под закани и уцени. Дали други сведоци имаат такво нешто? Не можеме такво нешто да ви кажеме. Се разбира, тоа е затоа што мораме да ги штитиме интересите на сите лица кои што доаѓаат пред ова јавно обвинителство и сите сведоци. Can I ask a question? Do you worry about your personal safety? Because I know that the Judge Falcone is a great inspiration for Katica Janeva. He took on the Italian mafia. You're in quite a tense situation here in Macedonia. Do you have special protection? Прашањето за безбедноста, мора да кажеме дека ние начелно се чувствуваме сигурно. Секако, не можеме да кажеме дека не постојат никакви резерви наши во однос на прашањето за безбедност. Сепак, во моментот кога ќе процениме дека постојат високи ризици за нашата безбедност, ќе бидат и ангажирани дополнителни ресурси од страна на Министерството за внатрешни работи, како што е законската процедура, иако, како што напоменав, начелно, сега за сега се чувствуваме безбедни, што не значи дека доколку се променат околностите, нема да побараме соодветна заштита и, како што напоменав, сепак мора да се знае дека и ние сме навистина предпазливи и со резерва кога станува збор за ова прашање. Обвинителке, дали Министерството за внатрешни работи сѐ уште го обезбедува домот на обвинителката Фатиме Фетај, така што тоа си продолжува како активност и обезбедувањето воопшто не беше повлечено. Обвинителке, дали Торчевски и Шкариќ се на вашата листа експерти, бидејќи медиумите овој период доста пишуваа на таа тема? Да, професорот Шкариќ и адвокатот Тортевски се, мислам дека се, ќе морам да проверам, меѓутоа мислам дека се ангажирани од ова јавно обвинителство, со тоа што, како што ви напоменав, детална листа, за да не шпекулирам и да кажам нешто што не е точно во овој момент. Ја немам листата на експерти пред мене. Детална листа ќе ви биде дополнително дадена и дополнително ќе имате увид со нашиот шестмесечен извештај и во финансиите кои што вие експерти ги имале. Се разбира, кажав дека сето тоа е согласно правилникот и законот за специјално јавно обвинителство. Јас ќе се навратам повторно на Грчев. Кој е вашиот став на околу тоа со браната за групно осудување? Дали е вашиот став е дека Грчев со овој случај неутрален, со оглед на неговите јавни изјави, и дали сте информирани дека тој претходно има подготвено вакво вештачење по нарачка на Дија Цановски? Првото прашање. А второто ми е дали ја поддржувате ширената резолуција, дали Сега вака, ние како што кажав, како што напоменав дека не е наша работа да го коментираме делот на коментари и изјави на политичари и политички партии, исто така во доменот на нашето работење не спаѓа давање на коментари за општествени процеси кои што се случуваат во Република Македонија. Ние имаме специфична задача, а тоа е истражување на кривичните дела кои што се поврзани и произлегуваат од незаконското следење на комуникации. И колку да се обидува, да се прават обиди во јавноста да се прикаже нашата улога и нашето постоење сосем поинакво, ние ја уверуваме јавноста дека исклучиво работиме во утврдување на тоа дали во незаконски прислушкуваните материјали постојат елементи на кривично дело и елементи на кривична одговорност на било кои лица, независно од нивната политичка припадност. Така што во тој дел можам да ви кажам дека не е наша работа да ги коментираме општествените процеси. Тоа е едното прашање. Другото прашање, ние веруваме дека согласно законските прописи постапува секој професионалец кој што има соодветни лиценци од државни институции за постапување согласно законски прописи. Вештите лица и сносат одговорност за давање на нестручно и несовесно вешт наод и мислење. Така што во овој момент ние цениме дека согласно законските прописи, претпоставуваме и се надеваме дека е така, вештото лице дало објективен наод и мислење и дека доколку се докаже некоја спротивна ситуација, како што кажав, спремни сме да ги соочиме фактите и да видиме за што всушност станува збор. Имавте судир со финансиска полиција, не ви даваа истражители, најавивте дека дисциплинска постапка ќе покренете. Така. Дали е покрената, дали има било што ново по ова прашање, односно дали ви дадоа сепак истражители или дисциплинската е? Да, значи, истражител од финансиска полиција беше побаран, само еден истражител беше побаран и не ни беше доделен истражителот од тие, и покрај тоа што упативме ургенција до директорот на Управата за финансиска полиција, со оглед дека не беше постапено ниту по нашата ургенција, ние испративме до министерот за финансии иницијатива за поведување на дисциплинска постапка. Морам да појаснам дека ние сме надлежни исклучиво за давање на иницијативи и немаме можност ние да бидеме тие кои што ќе ја иницираме дисциплинската постапка. Се надеваме дека министерот за финансии ќе ги има предвид сите укажувања кои што ги испративме до него во иницијативата. Кога сме веќе кај несоработката со државните органи, би сакала да напоменам и дека и од други државни органи имаме проблеми во смисла на доставување на барана документација во рокот во кој што го бараме и толкување на законските одредби на начин кој што ја на некој начин времено или целосно ја ограничува нашата работа. Сепак сакаме да дадеме уверување дека во иднина веруваме дека ваквиот тренд ќе се промени. И како поткрепа на ова дека имаме позитивни примери во работењето се деловните банки. Мораме да напоменеме дека со деловните банки имаме склучено меморандуми за соработка и дека соработката со нив се одвива беспрекорно, што е од наше особено значење за непречено спроведување на финансиските истраги. А со раководството со Божан? Значи, поентата со Крпач, не кажав, дека велите дека имале закан. Кого имал закан? Значи, јас како што кажав, Значи, лица, колку лица, Не. институции, Како што кажав, ве молам, ве молам. Втора работа. Колку се сведоци на листата на полиција, аболирани до 56 милиона што ги достави, што ги помирува Иванов? Добро. Колку се сведоци, колку се осомничени лица? Добро. И трета работа што ја спомнавте за министерот за внатрешни работи, господинот Чалков, тој вели дека одредена бројка спомнува дека се најдени во, нели, во другата постапка кај Чауш. Така. 67.000. Тој тврди дека тие материјали не се кај вас. Каква била вашата соработка со Чавко? Значи, како сте му ги покажувале тие материјали за да он утврди дека тие материјали не се тука? Значи, вака, како оди таа постапка, бидејќи, еве, ние не, никој не Во ред, во ред. Има, меѓутоа тој знае што има кај вас. Ве разбирам. Сега ќе ви објаснам. По однос на прашањето за сведокот Коста Крпач. Не даваме информации, како што кажав, се работи за предистражна постапка. Предистражната постапка се води пред Основното јавно обвинителство Скопје по повод смртта на лицето Коста Крпач. Не сакаме да даваме било какви изјави со кои што може да им наштетиме на таа постапка. Верувајте дека до Основното јавно обвинителство Скопје се доставени сите податоци кои што ние ги имаме. Така што, без оглед, значи, кога ќе заврши постапката, доколку е потребно, ќе ги соочиме нашите барања, известувања што сме ги доставиле, нивните тврдења и така натаму. Во овој момент најважно е дека ние веруваме дека тоа обвинителство професионално и непристрасно пристапува при одлучување на сите факти во тој случај. Немаме сомнение во колегите дека темелно и детално работат на тој случај, се разбира со особена посветеност заради сензитивноста на целата ситуација, меѓутоа не можеме да се дрзнеме во давање на коментари и во објавување на податоци кои што директно на нив можат да им наштетат. Тоа е за вашето прашање по однос на сведокот Коста Крпач. По однос на министерот за внатрешни работи. Нас не ни е познато од каде министерот за внатрешни работи знае дали разговорите кои што се пронајдени во тој предмет за кој што зборуваше, се или не се примени кај нас. Ние немаме увид кои се тие разговори, нити пак било побарано од нас да извршиме компарација дали тие разговори се или не се содржани во обемот на прислушкувани материјали кој што до нас беше доставен. И се надевам дека на тоа прашање ќе добиете одговор од министерот, а не од нас. Имаше уште едно прашање, го испуштив? А, вака, да. Вака сега, мора да потенцираме дека на списокот за аболирани лица имаше лица кои што се осомничени, се разбира, имаше лица кои што биле во својство на сведок како лицето Коста Крпач, имаше лица за кои што до тој момент, до кога беа помилувањата, не беа поведени никакви постапки, односно немаа никакво својство кај нас, нити својство на осомничени лица, нити својство на сведоци. Ова го потенцирам затоа што имавме лица единствено кај кои што имавме вршено претреси, се разбира за потребите на предистражни постапки, и тие лица се најдоа на оваа листа. Од помилуваните лица, вкупната бројка ја имате објавена е во службен весник. Од нив можеме да кажеме дека во Титаник не се повлечени аболициите за пет лица, во Тврдина не се повлечени аболициите за три лица, во Тортура не се повлечени аболициите за шест лица и во ТНТ не се повлечени аболициите за две лица. Точно колку сведоци има, освен за лицето Коста Крпач, не можам да ви кажам, значи Коста Крпач со сигурно беше сведок. Она што можам да ви го кажам е дека постојат уште неколку лица кои што не се водеше воопшто постапка за нив пред ова јавно обвинителство. Точна бројка ќе ви доставиме преку мејл, нема никаков проблем. Немаа својство, немаа својство тие лица кај нас, ме разбирате? Значи не беа нити други во својство на сведоци во овој момент, до тој момент, додека беа повлечени аболициите, немаше сослушано во својство на сведок друго лице, мислам, барем ќе мора да провериме, од тие за кои што беа повлечени. А во Пуч за колку лица не се поднесени, бидејќи и тоа е ваш предмет? Да, во Пуч не се поднесени за две лица. Две лица се останати непомилувани. Ние очекуваме сите аболиции да бидат повлечени. И кога го споменавте Пуч, би сакала да напоменам дека сме во многу незавидна ситуација во тој предмет. Иако постојано се обидуваме како јавно обвинителство проактивно да настапиме во тој предмет, сепак таквото нешто за жал ни е оневозможено од Основниот суд Скопје 1 Скопје. Имено за потсетување, баравме да ни бидат доставени копии од доказите во предметот Пуч и вакви копии од доказите не ни беа доставени. Апелациониот суд, предметот отиде по жалба до Апелациониот суд Скопје. Апелациониот суд Скопје донесе решение и тоа го објавивме, во кое што јасно укажа дека Основниот суд Скопје 1 Скопје ги повредил законските одредби и не постапил согласно законските одредби кога го одбил нашето барање да ни ги предаде копиите на доказите. Апелациониот суд јасно му укажа на Основниот суд Скопје дека кај нив стои обврска нас да ни се обезбедат копии од доказите. И покрај ваквиот факт, до ден денес нас се уште не ни се обезбедени. Основниот суд Скопје 1 се уште нема постапено по напатствијата на Апелациониот суд и во овој предмет. Уште едно прашање, завршувам. До сега вашето обвинителство покрена повеќе кривични истраги, во кои да главни осомничени се водат бивши и сегашни функционери на ВМРО-ДПМНЕ. Значи, на Така. Дали ова значи дека коалиционниот партнер, односно ДУИ во овој случај, како кај вас како обвинителство нема осомничени лица? Не, не значи. Сакаме да потенцираме дека до сега сите постапки кои што беа отворени и сите истраги кои што ги објавивме беа базирани на основа на јавно објавените прислушкувани материјали и предметите кои што како први предмети ги презедовме од основните јавни, односно од јавните обвинителства во Република Македонија. Според тоа, токму се таму лежат и причините зошто во првите истраги кои што ги објавивме, тоа беа првите предмети што ги презедовме, се опфатени овие лица. Се разбира во иднина, доколку преслушувањето на материјалите и сите други работи покаже дека и други лица се инволвирани, од било која политичка партија, повторно потенцирам, без оглед дали се работи за политичари, дали се работи за државни службеници, да, и без оглед од која политичка партија доаѓаат, секако ќе бидат водени соодветни постапки и против тие лица. Се уште не. Мора да потенцираме дека веќе кога прашувате за случајот Монструм, тоа е и за многу други случаи. Преслушувањето на материјалите сега моментално, кое што се одвива тука, е прилично ограничено согласно можностите и техничките услови кои што ги имаме. Очекуваме, како што кажав, некаде од септември веќе активно да работиме во новите простори. Во текот на летото имаме акционен план како да се преселиме, се разбира, со зачувување на тајноста на сите тука постапки. Таму веќе ќе имаме и соодветен софтвер кој ќе ни помогне во анализата на преслушување на материјалите, така што верувам дека после септември ќе имаме одговор на многу прашања за преземање на многу предмети, меѓутоа точно кога тоа временски ќе се случи, не би можеле сега да ви кажеме. Осуденикот Капен Идризово три пати е донесен во Така? на САИ. Е. Он е повикан тука за исказ во врска со досегашните случаи? Да, со јавно објавените случаи, повикан е и се разбира, таа е, се работи за предистражна постапка која што се уште е во тек. Штом ќе имаме новости за таа предистражна постапка, секако ќе ве известиме. Колкав хендикеп се аболициите и вака што се сега половични? Односно, дали тоа сериозно влијае на вашата можност да успеете да изградите предмет кој што би завршил со јавно обвинителство? Делумните аболиции, кажав и претходно, го отежнуваат спроведувањето на владењето на правото, затоа што имаме селективен пристап. Треба да се овозможи ние да имаме неселективен пристап, да имаме отворени раце, да ги спроведеме ние целокупно истрагите такви какви што се и да видиме, да не прејудицираме од старт кон што ќе водат тие истраги, да оставиме доказниот материјал што ќе биде собран и анализата на доказниот материјал да кажат што всушност ќе биде резултат на тие истраги, а не тие истраги да бидат попречувани преку аболициите. Ви благодарам на вниманието. Сите други прашања, ве молам, доставете ги на имейл адресата, се разбира, ќе ви доставиме одговор што е можно поскоро.